Почитуван амбасадор на Европската Унија во Република Северна Македонија, господин Самуел Збовар, почитуван министер за земјоделие во Министерството за земјоделие, водостопанство и шумарство, господин Трајан Димковски, почитувани гости, почитуван генерален секретар на СДСМ Љупче Николовски и драги сограѓани. Драго ми е што во овие тешки моменти на воредна состојба, во време на епидемии и тешки удари врз економијата во државата, сепак се продолжува со активностите за изградба на системот за наводнување Славишко поле. Проектот е финансиран од Европската Унија и именуван како ЕУ за тебе во вредност од 1.700.000 евра. Инвестицијата е наменета за изградба на мали системи за наводнување со цел модернизација на земјоделието и создавање можности за економски развој на малите општини како предпристапна помош во ЕУ. Системот за наводнување кој во моментов е во фаза на изградба се протега од двете страни на магистралниот пат Куманово – Крива Паланка, со главен цевковод во должина од 6 километри 225 метри и споредна мрежа со вкупна должина од 20,524 метри, значи 20 километри. Односно, ќе служи за наводнување на 200 хектари обработливи површини од Славишко поле, атарот на селата Сача, Петралица, Гиновци и мал дел од село Одрано и Љубинци. За таа прилика упатувам голема благодарност до претставниците на ЕУ со седиште во Република Северна Македонија, до Владата на Република Северна Македонија и до Министерството за земјоделие, кои ја согледа потребата и приоритетот за развој и не поддржаа за реализација на инвестицијата во нашата општина. Се надеваме и на други инвестиции и можности за да го подобриме квалитетот на животот на граѓаните и да ја намалиме миграцијата на младото население од руралните средини. Благодарам.